Стоте илјади евра за прославата на рамковниот договор се само капка во морето државни милиони кои легнале на сметката на омилената фирма на ДУИ. Арберија Дизајн од 2020-та па до сега од буџетот на Македонија инкасирала нешто повеќе од 6 милиони евра. Тендерите ги добиваат од голем број институции, најголем дел предводени од кадри на Али Ахмети. Најплодна година за Арберија била 2020-та, кога инкасирале државни речиси 2 милиони евра. Таа година најголемиот дел од парите, односно нешто помалку од 1,9 милиони евра, ги добиле од Министерството за образование, и тоа во постапка без претходен оглас, каде би можеле да конкурираат и други правни лица. Предмет на овој договор е откуп на учебници и придружен дидактички и работен материјал за основно образование за учебната 20-21, согласно одлуката за спроведување на постапка со преговарање без претходно објавување на оглас за откуп на учебни и придружен дидактички и работен материјал за основно образование за учебната 20-21. Арберија Дизајн според тендерите кои ги добила очигледно е супер успешна во речиси сите сектори, па така од Државна лотарија преку една јавна набавка добиле речиси 300.000 евра за маркетинг услуги. Предмет на оваа спогодба е јавната набавка на услуги од маркетинг агенција за ребрендинг и корпоративен бренд и рекламна кампања, согласно описот и техничката спецификација за период од 12 месеци. Од откуп на учебници за МОН па преку маркетинг услуги за лотарија, Арберија работи на технички работи во Министерството за надворешни работи, за снимање видеа и емитување во живо од секторот на Бујар Османи преку еден тендер добиле нешто помалку од 140.000 евра. Предмет на договорот е набавка на услуги за изнамување на техничка опрема за поддршка на настани и техничка обработка за аудио, видео продукција и пренос на истата во живо за потреби на Министерството за надворешни работи. Како што е веќе познато, Арберија знае да организира и прослави. За годишнината од рамковниот договор лани добија 500.000 евра, додека годинава ќе поминат нешто поскромно со само 100.000 евра од Министерството за политички систем на првиот вицепремиер Артан Груби. Предмет на овој договор е уредувањето на правата и обврските меѓу Министерството за политички систем и односи меѓу заедниците од една страна како договорен орган и Друштвото за продукција, маркетинг, дизајн, промет и услуги Арберија Дизајн од друга страна како носител на набавката, а кои произлегуваат од склучување на овој договор за јавна набавка на услуги за организирање на манифестацијата по повод 22 годишнината од потпишувањето на Охридскиот договор. Инаку токму Арберија Дизајн е најголемиот донатор на ДУИ од 2015 година, но функционерите од партијата на Ахмети не сакаат да говорат околу оваа фирма. Во септември минатата година, кога постоеа шпекулации дека го добиле тендерот за печатање на учебници, беше запрашан и Груби, но не беше расположен да говори. Не знам како да демантирам или да потврдам кога не знам, не сум во текстот. Оваа сѐ уште незавршена 2023 година е досега најскромна за Арберија. До крајот на годинава од државата добиле нешто помалку од 600.000 евра.